Благодарам. Почитувани високи претставници на операторите на електропреносните системи од Македонија, Албанија, Србија, Бугарија, Грција, Косово, Босна и Херцеговина и високи претставници на управите на систем операторите од Хрватска и од Словенија, почитувани претставници на Регионалниот центар за сигурносна координација, претставници на Заедничката компанија за аукции на расположливи прекогранични капацитети, почитувани претставници на Европската мрежа на оператори на преносните системи, почитуван директор на МЕПСО, членови на Управниот одбор и Надзорниот одбор на МЕПСО. Имам посебна чест да се обратам на овој значаен форум, посветен на јакнењето и унапредувањето на меѓусебната соработка на преносните систем оператори од Југоисточна Европа. Особено ми е драго да го поздравам вашето присуство и учество на овој важен ваш собир во името на Владата на Република Македонија и во името на граѓаните на нашата земја и да ви посакам успешна работа и резултати од овој форум. Ова е исклучително важно ако се има предвид на вашата цел: креирање на единствен пазар на електрична енергија и негово вклучување во паневропскиот пазар на електрична енергија. Секако, за да остварите оваа благородна и толку неопходна цел за доброто на граѓаните и на економиите на нашите земји, од огромно значење е размената на вашите искуства за тоа што досега е постигнато и што треба да биде усогласено во вашето меѓусебно заедничко работење, за да ги спроведете европските препораки и регулативи како патокази до вашата финална одредница. Оттаму, уверен сум дека работното мото кое сте го определиле на овој форум, „Границите да станат мостови“, ќе биде инспирација да ги вложите сите ваши искуства и знаења за реализација на вашите планови, за зголемување на соработката и за намалување на бариерите кои постојат меѓу националните електропреносни системи, како клучен предуслов за создавање на единствен пазар, односно за олеснување на трговијата со електричната енергија. Увидот во листата на учесници на овој форум, присуството на највисоки претставници, односно генерални директори, извршни директори, претседатели на управни и надзорни одбори на операторите на електропреносните системи и на систем операторите, сами по себе говори за значењето кое вие самите го давате на оваа ваша заедничка средба и на иницијативите што ќе произлезат од неа. Огромно е значењето кое секоја од државите што се претставени на овој ваш собир овде во убавиот Охрид го дава во создавањето на единствен пазар на електричната енергија. Истовремено, сакам да го поздравам и присуството на највисоките претставници на Регионалниот центар за сигурносна координација, потоа претставниците на заедничката компанија која организира аукции на расположливи прекогранични капацитети, како и претставникот на Европската мрежа на оператори на преносните системи, која претставува 43 оператори на електропреносниот систем од 36 земји ширум Европа. Мене ми останува само да ви одадам признание за вашата подготвеност да најдете најдобро решение за предизвикот да се имплементираат регулативите на Европската асоцијација на преносни систем оператори за електрична енергија и да овозможите услови за да почне да функционира единствен пазар за електрична енергија, кој потоа ќе се интегрира во паневропскиот. Единствениот пазар е најдобар начин за зголемување на транспарентноста и конкурентноста меѓу сите учесници на пазарот на електрична енергија, производители, снабдувачи и трговци, затоа што за сите учесници важат истите услови, односно правила. Конкурентноста создава простор за технолошки иновации и нови вложувања, кои сите учесници, независно дали се производители, снабдувачи, трговци. Тоа во крајна линија ќе донесе конкурентни цени на електричната енергија за потрошувачите, а тоа го покажуваат и искуствата на западноевропските земји кои веќе имаат единствен пазар на електрична енергија. Заради сето претходно и заради вашата благородна цел, поради која сте денеска овде, ви посакувам успешна работа и искрено сум уверен дека од овој форум ќе произлезе добра вест за граѓаните на нашите земји. Благодарам.